Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме лосос со песто со макдонос и кора од пармезан. Овој рецепт содржи толку одлични состојки што ќе ви биде навистина тешко со нив да не успеете да направите вкусно јадење. Тајната, како и со целата медитеранска кујна, е во изборот на храната која ќе ја готвите. Потрудете се за овој рецепт да најдете убаво парче свеж лосос. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две кременадли од лосос, полн грст макдонос, мал грст ореви, 75 грама пармезан, две чешниња лук, 100 милилитри маслиново масло, полн грст презла и сол и бибер. Пред да го направиме пестото, ќе ја посолиме рибата. Тоа помага да се извлече вишокот течност од рибата и таа да стане цврста. Ставете ја рибата настрана. Рерната загрејте ја на температура од 150 степени. Пред да го направиме пестото, ќе ја посолиме рибата. Тоа помага да се извлече вишокот течност од рибата и таа да стане цврста. Време е за песто. Во сад ставете ги макдоносот, оревите, лукот, солта и биберот. Прелијте ги со обилна количина маслиново масло и измешајте ги со помош на блендер. Ставете ги кременадлите од лосос во делимано тавата за печење. Со лажица покријте ја рибата со пестото, врз неа ставете ја и презлата и потоа ставете обилна количина рендам пармезан одозгора. Ставете ја тавата во рерна загреана на температура од 150 степени околу 20 минути. Овде користиме дебели кременадли од лосос, па можеби ќе ни треба малку повеќе време. Кога кората ќе стане крцкава, извадете ја тавата од рерна и ќе забележите дека рибата испуштила многу софт. Време е за сервирање. Едноставно ставете едно парче риба во чинија. Ние јадењето го сервираме со компири, со путер и макдонос. Лосос и песто е одлична комбинација. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.